Дефинитивно имам, затоа веќе сосема со сигурност знам, секојдневно нашиот информатичар е во контакт со стотици наставници. Најчесто нема проблем, туку треба малку дообјаснување и дообука, иако писмено имаат добиено обука, иако имаат снимени видеа наставниците, но во ред, разбирливо е дека им треба и нашиот информатичар и прави и онлајн обуки на групи на наставници, одговара на мејлови, телефонски се слуша и одговараат. За друго нешто на што тие се жалат е дека бил малку покомплициран системот. Јас сум седнала да го погледнам системот. Не можам да речам дека е комплициран, но има измени во електронскиот дневник на кои наставниците не се навикнати. На пример, еден наставник може да гледа само во својот предмет. И кажувам пример, географија не може да гледа во историја. Историја не може да гледа оценки во математика. Дополнително, заведениот ученик како отсутен останува заведен како отсутен, не може да се избрише. На 1, на 2, на 5 часа, на колку било, останува дека отсутен. Има графа која досега ја немало, каде што пишува зошто е отсутен, дали е оправдано или неоправдано отсуството. Факт е дека можеби на овие промени не сите наставници се навикнати, но постепено се приклучуваат сите и најголем број, најголем процент, околу над 90% воопшто веќе немаат забелешки.